Во периодот од 7.9.23 па до денес е постапено по вкупно шест барања од ОВО Скопје, при што се одземени вкупно 50 медицински истории кои се предадени на ОВО Скопје за вештачење. Од страна на Оддел за криминолошка полиција, Сектор за економски криминал и корупција, обезбедено е присуство на повеќе лица, над 10, Сектор за економски криминал и корупција, за кои што располагаше со оперативни сознанија дека можат да бидат корисни за истрагата и кои што беа сослушани и дадоа свои искази по основ на тоа во Скопје. Може да издржи притисок на ово што сега го работиме и да ги негира доказите кои што сме ги добиле. Бидејќи Сали не е пријавено ниту едно кривично дело во јавното обвинителство или во Министерство за внатрешни работи. Првото дејствие го преземаме на 1.9.23 година, кога сосема е некој друг министер. Може да има обиди за политички притисок, политичкиот притисок не смее да биде во непочитување на законските норми. И кој сака? Кој сака? Паралелно за повеќе лица веќе се водат и финансиски истраги. Некаде се лица покрај кривичната истрага и финансиската истрага.